Пратениците не изгласаа минимална плата од 600 евра. Не поминаа на пленарна седница во Собранието законските измени кои ги предложи СДСМ, со кои минималната плата од март требаше да порасне на 36.960 денари. Гласаа вкупно 82 пратеници. 63 беа за да се прифати заклучокот на матичната комисија дека предлогот не е прифатлив. 19 беа против, немаше воздржани. Расправата помина во жестоки меѓусебни обвинувања, од аргументи и бројки до фалење кој повеќе направил и прави за граѓаните, па и до обвинувања кој има интерес само за тендери. За опозицијата минималната плата од 600 евра е нужна потреба, бидејќи трошоците за живот енормно пораснале. Во февруари 2026 година синдикалната кошничка се зголемува за скоро 1000 денари во однос на претходниот месец, а февруари 2025 година во споредба со февруари 2026 година кошничката е зголемена за 3600 денари, а во споредба со 2022 година за повеќе од 30.000 денари. И тие се аргументите кои што зборуваат зошто треба да се излезе во пресрет на барањата на работниците за минимална плата од 36.000 денари. Гладен стомак, почитувани колеги од владеачкото мнозинство, со пропаганда да го убедите дека е сит, не може. Значи, може да правите што сакате, да измислувате што сакате, да го убедите некој гладен дека е сит, може само со чинот на гласање. Власта пак во предлогот на СДСМ виде чист популизам и политиканство. Аман веќе од политиканство и популизам. Ова што го правите е срамота. Знам дека е сламка за спас на вашата партија која е со катастрофален рејтинг, но ова што го кажувате и го предлагате се коси со секоја економска логика и со мислењето на сите економски експерти. Велите синдикалната кошничка е порасната за 1000 денари. Прашајте го Никола Поповски, Драган Тевдовски и Бранимир Јовановиќ да ви го потврди ова што јас ви го кажувам. Ако ги земете по нивната формула, производите кои што се пресметуваат во синдикалната кошничка на ССМ и четирите маркети кои што овие тројца ги направиле, ајде заокружете ми каде има зголемување на цените за да синдикалната минимална кошничка порасне за 1000 денари. Еве, јас ете сум од ВМРО-ДПМНЕ, инсинуирам, ајде ве замолувам вас. Рокот пак кој го остави Сојузот на синдикатите на Македонија на владата и работодавачите за зголемување на минималната плата на 600 евра е до крајот на февруари. Во спротивно за март најавуваат уште еден протест, но и генерален штрајк во јавниот и приватниот сектор.